Вечер денеска јас треба да зборувам за моето искуство во средбина пред јаворите, бидејќи како и Ацо Гогов и Киро Донев бев уште во зачетокот на оваа манифестација. Но пред тоа сакам да кажам дека навистина сум почестена и трогната што имам денеска можност да од устите на луѓето кои што биле блиски и сакани на Видое Подгорец да слушаме за тоа не само тој каков писател бил, туку и каков човек бил. Тоа се навистина ретки моменти кога ние имаме можност пред нас да се отворат кладенците меморија, да се пушти врутокот да тече и да ни се приреди ваков незаборавен настан, да бидеме фрлени пред сноп емоции, да си направиме самите своји прикази во главите и да се навратиме во тие далечни времења кога луѓето биле спокојни, кога колегите едни со други не си биле само поддршка и потпора, току и вистински извор на среќа и на хармонија. Идејата на овие разговори првично беше токму тоа, да си направиме едно топло прикажување за Видое Подгорец, секој од свој агол, да зборуваме за оваа манифестација, која што се организираше за само неколку недели, мислам дека не повеќе од 20-тина дена, а тоа е така затоа што со Киро Донев сме пријатели многу долги години, рече си две децени, и тој постојано, тоа го знае и Ѓорги, постојано зборува за средби под јаворите, колку е тоа прекрасна манифестација, но ја нема габаритноста што ја заслужува делото и ликот на Видое Подгорец. Токму затоа некако поттикнати почнав да зборувам најпрво со Ана и со Киро дека тоа треба да се случи. Иако не притискаше времето, тука се најде, знаете, кога нешто искрено се сака, се наоѓаат вистинските луѓе. Дојдоа нашата уредничка Ксенија, бидејќи ние со Ана сме автори во списанијата за деца, што ги издава Детска радост и просветно дело. Тие, навистина, многу храбро и со отворено срце ја прифатија идејата, застанаа и помогнаа сето ова да се случи и денеска да го имаме овој еден, навистина, многу радосен ден за нас. Јас оно што сакав да го кажам, ќе биде кратко, но го нареков дека со едно заглавје, дека ние ништо не наоѓаме, туку патиштата не избираат нас. А себе си се сметам за детето на средби под јаворите, бидејќи оваа манифестација ја држев уште кога беше во пелени, а јас излегував од детството. Ова го велам и буквално и фигуративно, затоа што мојот ракопис е на првото сценарио во 2002 година, кога имав само 15 години, и следствено на тоа го напишав и денешното, околу 90% од денешното сценарио за вечерашново свечено отворање. Но тоа дури вчера го дознав, бидејќи животот минува, годините течат и јас навистина не знаев дека сум го пишувала сценариото во 2002 година. Киро донесе вчера, завчера едни ветви листови куцани на машина за пишување и таму си го познав и ракописот и името дека не сум била само учесник, туку сум била дел од луѓето кои што ја организираа таа манифестација, ако како дете сигурно мојот придонес бил сосем мал. Природно нештата се поклопуваат, јас затоа тоа велам дека тоа иако не може би не е судбина, туку животот си тече и луѓето кои што ги сакаат работите, кои што ја сакаат книжевноста, литературата, постојано се среќаваат едни со други и продолжуваат по истите патеки. Затоа денес сметам дека сум повторно цело од нешто што било дел од мене. Како сонливи сеќавања ги ловам низ годините посебните мигови под јаворите, дворот на Видое полн лисија, зраци низ густото уморно лисије и неговиот двор во центарот на отприлика во центарот на Колешино, гордиот Киро кој што обкружен со пријателите следбениците на Видое засадува дрвца во дворот во центарот кај што ги одржувавме тие први средби под јаворите. Сакам да споделам само една куса реминисценца од тие средби. Претежно возрастни луѓе, некои дури повозрастни од Видое, во годините кога починал, беше првата година петгодишнина од неговата смрт, бидејќи тој почина 97-ма. Киро Духовит, како во својата едноставност и досетливост, им вели на писателите, професорите, почитувачите на Видео кои што беа присутни, ќе се качиме до водопадот во Колешино и сите треба таму да кажуваме песна. Но бидејќи сте стари и едва ја одите, а Колешино е стрмно, водопадите се нависоко, кој до каде застане, таму ќе кажува песна и го оставаме. После на враќање ќе ве собереме. Така, Киро како шумска душа и јас како душа на
пасторалата. Постојано се две децени и другаруваме со него, постојано се среќаваме и патиштата ни се приклопуваат. И решивме дека треба да се фатиме рака под рака, да продолжиме заедно, па се договоривме дека треба да си ги вардиме чекорите, ние, сите кои што ја сакаме поезијата, пишувањето, делата на Подгорец и на сите наши писатели, и рака под рака да си го пазиме одот, а очигледно дека видоа е тука некаде помеѓу нас. Толку од она што сакав да ви го кажам за средби под јаворите, а сега ќе ми дозволите сосем накусо, бидејќи денеска со нас требаше да биде и нашиот пријател, поетот Никола Маджиров, но тој е одсутен. Да, тоа тука е, но само да се надобрзам на Маджиров, бидејќи Видој Подгорец ги постави, како да речам, темелите на македонското хаику, а Маджиров, како уредник на списанието за хаику и кратки поетски форми Мравка, има направено избор на хаику поезија, само неколку куси извадоци, за да се подсетиме на една друга димензија на Видој Подгорец, една негова големина како поет за деца и за возрасни. Еве одат вака. Често го посетувам изворот крај овоштарникот со праски, а сакам да го заборавам. Нечитлив ракопис по краезерскиот песок, бескраен есенски дошт. Паѓаат цветни ливчиња од дунјата крај порта, си ги бројам годините. Празнично звони камбаната, над кубето летаат гулаби како видливи звуци. Мислам дека времето ни е кратко. Ви благодарам. Кој сака повеќе од хаику поезијата на Видој, сигурно постои, можеме да дојдеме до неа.